за понудата на станови, како и за цените кои се движат во овој период, и секако за оние кои семејства кои добија покрив над главата во изминатиот период. Денеска разговарам со директорот на АДА за стопанисување со стамбени деловен простор Цветко Грозданов. Господине Грозданов, добре дојдовте во студиото на телевизија Мега. Добро најдов. Најпрво ќе започнеме со дејноста на АДА за стопанисување со стамбени и деловен простор. Што точно опфаќа работата? Па да, акционерското друштво, значи за изградба и стопанисување со стамбени и деловен простор, како што кажува и нашето име, има широк дијапазон на одредени активности. Ќе кажам дека ние како акционерско друштво работиме по две програми. Едната е програма која што е на акционерското друштво, а втората е програма која што работиме на програмата на владата на Република Македонија. Во програмата за акционерското друштво најчесто работиме изградба на комерцијални станови кои што се наменети за пазарот, широкиот пазар во кој што ќе можат граѓаните на Република Македонија да си приуштат да купат стан по одредена цена во зависност од општината и во зависност од микролокацијата каде што се гради самиот стан. Потоа исто така стопанисуваме со деловен простор кој што се наоѓа широм Република Македонија, но и имаме одреден деловен простор кој што се наоѓа во другите или бившите ју републики. Тоа се нашите активности, додека програмата која што ја преземаме од владата на Република Македонија најчесто се базира на изградба на станови за социјално ранливите категории, изградба на станови за млади брачни парови, па потоа имаме, значи, одвојување на дел од комерцијалната градба или 10% од комерцијалната градба одвојуваме за децата без родители. Но исто така имаме и оно што се општествените дејности, како што е изградба на одредени катни гаражи, како и стопанисувањето и изградба на арената Филип II. Во однос на цените на недвижностите, каква е моменталната цена на недвижностите и дали може да се очекува пат на цената? Па добро, би сакал да напомнам дека во изминатиот период, значи, нашето акционерско друштво на некој начин одигра некоја улога во тоа што овозможивме на пазар да се појавиме со изградба на станови кои што се во рамките на реалните пазарни цени, со тоа што голем број од граѓаните на Република Македонија може да си приуштат купување за прв пат на вакви станови, а некои и да купат нешто што е поголем стан во зависност од проширувањето на семејството или потребите на самите граѓани. Од околу вториот дел на вашето прашање би сакал да напомнам дека во изминатиот период, од кога сум начело на институцијата, становите бележат пат и тоа ќе кажам дека патот се движи од 15 до 20% на коштењето на 1 метар квадратна површина, стамбена површина во евра изразено, или ќе кажам дека еден пластичен пример. Кога почнавме да градиме во реалнски центар Аеродон во Скопје, ние како институција пред нас има отпочнато да градат одредени други приватни фирми, поточно правни субјекти, кои што 1 метар квадратен површина го продаваа за 1200 евра по метар квадратен. Со нашето доаѓање и отпочнувањето во градба, во темели, ние формиравме цена од 795 евра, со тоа што изградивме 350 стана, од кои што 95% од становите се продадени во самата градба, и ќе напомнам дека останати се само оние станови кои што се со поголема квадратура и тоа над 100 метри квадратни. Додека овие правни субјекти или физички лица кои што продаваа станови кои што има формирано со цената пред нас, се наоѓаме на иста макро локација, што значи на воздушно расстојание од 50 до 100 метра, цената почнаа да ја намалуваат од 1200 евра, па сега цената му се движи на 900 евра, но ќе кажам дека и се уште имаат станови за продажба. Што би сакал со ова да напомнам? Би сакал да напомнам дека да, во изминатиот период имавме забележување на пат на цените. Ние како акционерско друштво, нашата добивка е сведена на она што е реална добивка на една институција или минимална добивка, додека одредени други правни субјекти или физички лица, сметам дека имаат можност се уште да спуштат оваа цена за уште некој процент. Јако ја спуштија, но мислам дека има простор да се делува во спуштањето на цената. Би сакал да напомнам дека во периодот кој што следи, се очекува стабилизирање на пазарот, со тоа што цените, ќе кажам дека се веќе во рамките на реалните пазарни цени, додека одредени правни субјекти кои што ги држат се уште цените, значи, повисоко, ќе бидат самите принудени од страна на купувачите да одат со и тие со реална пазарна цена или да направат спуштање на самата цена.
Кога веќе споменавме некои локации или населби, кажете ми кои се најатрактивни локации во нашата земја или пак еве ако земеме во предвид дека повисоката цена секогаш укажува дека нештото е поинтересно, кои се најинтересните локации или каде можеби е највисоката цена во нашата земја? Видете, значи цена како цена зависи како што кажав од макро локацијските услови, што тоа значи? Значи од за да формираме една цена треба да ги вметнеме сите оние параметри кои што се сочинуваат цената, а едни од поголемите параметри кои што се сочинуваат цената се коштањето на метар квадратен земишна површина која ќе ја купите, коштањето на метар квадратен градежна цена по која ќе го изградите, одредени трошоци кои што ги плаќате за комунали кои што зависат од општина до општина се различни, но и во самата општина во зависност од микролокацијските услови е различна. Потоа од проектирањето и надзорот над вршењето на самиот изградба на објектот, па до одредени мали трошоци кои што се манипулативни трошоци кои што учествуваат во формирањето на самата цена, како и она што е добивката која ќе се укалкулира. Она што би сакал да напомнам е дека во изминатиот период една од поатрактивните локации или поатрактивното место за градба или онаму како што најповеќе се бара стамбена површина е Скопје, додека после него следат Охрид, следи Куманово, Штип е доста атрактивен во даденијов момент, очекуваме во Струмица, имаме појава значи во Струмица, но со појавата, да кажам, на локациите кои што се градат и тука во Битола, очекуваме дека имаме две локации кои што ќе изградиме станови тука и во Битола, кои што ќе бидат атрактивни и ќе бидат поволни за граѓаните на Битола, да може да си купат некој за прв пат, некој но поголем стан во зависност од самите потреби. Кога станува збор за токму за овој регион, Битола, Приле, Пресен, Демирхисар, во која рамка се движат цените на становите? Па, како што кажав, сега е, ќе спомнам дека ето во Битола се движа од 540 евра до некаде 600 евра по метар квадратен, со тоа што зависи пак ќе кажам од каде, значи каде се градат становите или каде се нивната микролокацијска поставеност, но и од оно што е градбата, поточно од внесувањето на интериерното или да речеме од енергетската ефикасност која што се поставува и ред други работи. Во изминатиот период, односно во изминатите неколку години, актуелен е проектот Купи куќа, купи стан. Колку овој проект придонесе кон раздвижување на градежните активности и понудата и побарувачката на станови? Да, голем број од компаниите со произлегувањето или излегувањето на овој проект Купи куќа, купи стан се одлучија да ги намалат своите цени. Тоа е еден од битните фактори околу намалувањето на цената на коштање на метар квадратен стамбена површина, затоа што и тие самите сака да бидат вклопени во овој проект, кој што е проект на владата, Купи куќа, купи стан. Знаеме дека таму имавме ограничување околу висината на цената и дека со таа цена само ќе може да граѓаните од 850 евра на метар квадратен ќе можат да учествуваат во купувањето на стан по метар квадратен стамбена површина. Така да и приватниот сектор и ние се вклучивме во овој проект и сметаме дека голем беше интересот на граѓаните и се уште, значи овој проект трае и како што знаеме и сме информирани дека најверојатно ќе трае до крајот на оваа година. Се зголеми ли заинтересираноста во последниве неколку години токму поради овој проект, конкретно кај вас? Да, можам да кажам, имавме зголемување на побарувањето, затоа што со намалувањето на цената на стамбената површина граѓаните се одлучуваат со субвенциите кои што ги дава владата на Република Македонија да значи се одлучат за прв пат да купат стан. Тоа беше и целта на овој владин проект за оние кои што немаат кров над главата, за оние кои што немаат недвижен имот, за оние кои што прв пат ќе се одлучат да купат стан за себе и за своето семејство, да владата на Република Македонија субвенционира одреден дел од самиот стан. Кога станува збор за добивање кров над главата, имавте изградба на социјални станови, односно станови наменети за лица во социјален ризик. Во изминатиот период ние бевме и сведоци на неколку доделувања. Меѓутоа, најпрво да започнеме со тоа каде се во земјава се изградија такви згради, на колку места и дали ќе продолжат да се градат? Па ние изградивме многу згради, значи изградивме
некаде околу 900 станови кои што се наменети за социјално ранливите категории. И ќе напомнам дека тоа се широм Република Македонија и дел во Скопје. Градиме секаде и тенденцијата на владата е да не оставиме ниту еден град каде што нема да изградиме одредени стамбени површини кои што ќе бидат наменети за социјално ранливите категории. Ќе напомнам дека во социјално ранливите категории се градеа повеќе значи станови кои што беа со поразлична програма. Едната од нив беше за лицата кои што се со ниски примања. Потоа градевме по програма кои што се за лица приматели на постојана парична помош или тоа се социјална приматели на социјална помош и изградивме станови кои што се наменети за децата без родители. Ове се повеќе видови значи програми кои што служат за социјално ранливите категории. Во дадениот момент градиме во Гостивар, градиме во Македонски Брод, градиме во Кочани и очекуваме да отпочнеме со градба значи во други општини во Република Македонија, но и дел од нив веќе ги завршивме или се предадени во Министерството за транспорт и врски и очекуваме граѓаните, имавме прелиминар на доделување на самите станови, но очекуваме да имаме конечна листа или после завршената проверка од страна на Министерството за труд и социјална политика и Министерството за транспорт и врски да имаме конечна или дефинитивна листа на кој што ќе му ги доделиме овие станови на граѓаните кои што имат најповеќе потреба. Овие станови беа изградени во Ресен, ги предадовме во употреба, ги предадовме становите во употреба, значи во Прилеп и во Демирхисар. Па очекуваме со конечната листа да овие станари, значи влезат во овие станови и ги почнат со користењето на самиот стан. Со потпишувањето на договорите, вие како предпријатие се обврзувате за понатамошно одржување на тие згради. Што точно опфаќаат тие договори, кои се обврските на оние кои ги добиваат станарите, а кои обврски остануваат кај вас? Значи, се тоа е регулирано со помош на договорот. Кога ќе се стекнат граѓаните со решение, дека Министерството за транспорт и врски му издава решение за користење на стан, кој што е наменет за социјално ранливите категории, овој договор кој што треба да го склучат, треба да склучат во рокот 15 дена со нашата институција и во самиот договор се обврзуваат на одредени клаузули или обврски, а тоа е да плаќат редовно закупнина. Закупнината морам да кажам дека е транспарентна, закупнината е минимална и се движи некаде од 400, 600 до 800 денари значи за целокупниот стан. Ова што би сакал да го напомнам е дека самите станари треба да се да го одржуваат станот, поточно се грижат како за собствен стан, како да е тој значи во нивна собственост, не од државата доделен, со тоа што во временскиот период кој што ќе следи, доколку се појават одредени аномалии на самиот стан или доколку дојде до да кажам нефункционирање на одредени делови од станот, како што е можеби да дојде прокапување од самиот кров, прозорите да не функционираат, да не работат. Ние како институција сме должни да сето тоа го страниме или да кажеме доколку дојде до пукање на одредена водоводна цевка или доколку дојде до аномалија на одводните цевки, сето тоа навремено го отстраниме, има возможност непрекинато и добро живење на овие станари. Присуствувавте на прелиминарните распределби. Кои се реакциите од граѓаните кои имаат можност да користат ваков стан? Па видете, во овие неколку градови во кои што ги напомнав, во кои што имавме прелиминарно доделување значи, на становите или формирање на листа, ќе кажам дека се судривме со граѓаните кои што некои значи, го сето тоа го дочека со солзи радосници, некои за жал го чека со солзи кои што за нив беа разочарувачки затоа што не успеале да дојдат до стан, но ќе напомнам дека сепак бројот на задоволните беше многу поголем од оние незадоволните, затоа што во Прилеп ни останаа само 15-ти на граѓани кои што не ги згриживме, во Демирхисар исто ни останаа 10-ти на 15 граѓани кои што аплицирале, а немаме доволно значи станови за да ги доделиме на нив. И она што сакам да го напомнам на значи секаде каде што имавме прелиминарна листа, ние, поточно Министерството за транспорт и врски, заедно со Министерството за труд и социјална политика, повторно ги разгледувавме самите документи, да видиме дали граѓаните донесле оригинал документи, дали се валидни документи, дали ги исполнуваат условите, затоа што знаеме дека може да настане одредена грешка, може да имаме одредена
фалсификат или да кажам некој невалиден документ во кој што граѓанинот го поднесол тука и со тоа доколку имаме таква појава, овие станови или овие граѓани кои што се наоѓале на прелиминарната листа како добитници, значи нема да им биде дозволено да го земат станот, а ќе им биде дозволено на ранг листата на оние што е следниот кој што доаѓа да и кој што има потреба од ваков стан. Споменавте дека многу мал број на граѓани остана кои не добија можност за ваков стан, доколку во иднина се зголеми бројот и повторно се исполнат условите, ќе продолжите ли со градба на ваков стан? Да, тенденциите наши како институција, но кажав дека тоа е програма на владата на Република Македонија е да овозможиме што е можно на поголем број граѓани да не бидат на товар на општеството, да не бидат на улица, поточно да имаат собствен стан или да имаат стан кој што ќе го имаат под закуп, даден за вакви намени, поточно за социјално ранливите категории. Ние ќе продолжиме и понатака да работиме со уште пожестоко и посилно темпо во изградба на вакви станови кои што се наменети за овие лица. Но би сакал да напомнам дека сепак ова е жива материја во кој што лицата кои што во даденијов момент имаат потреба можеби од ваков стан и се социјално ранлива категорија, може и за година, две или три да излезат од оваа категорија и би било коректно по вршењето на повторната проверка за 5 години да доброволно го напушта станот, за да можат одредени други лица кои што во меѓувреме станале социјално ранлива категорија, лица со ниски примања или лица приматели на постојана парична помош и кои што имаат потреба за ваков стан да им биде доделен на нив. Владата на Република Македонија, поточно на премиерот Никола Груевски, со големи инсистирање од страна на премиерот Никола Груевски, беше донесени измени на законот, во кој што закон значи се регулира овие станарски права, во кои што за лицата кои што се, да кажам, со ниски примања, во изминатиот период и излегле од оваа категорија на лица со ниски примања, му овозможуваме да станот го купи подредена реална пазарна цена, поточно по методологија која што ја има извршено или се извршила проценка од страна на овластените проценители. Доколку значи излегол од оваа категорија, на ранлива категорија на лица со ниски примања, може да го откупи станот. Доколку па лицето останало повторно со оние во оваа категорија како лице со ниски примања, во зависност од големината на ниските примања, значи разликата се направи првпат поделба во три категории за плаќање на три различни закупнини. Оние лица кои што се со најниски лични примања ќе плаќаат многу мала кирија или закупнина, оние кои што се со просечни примања ќе праќаат просечна кирија, оние кои што се во групата, да кажеме, каде што излегуваат веќе или се на прагот на излегување од оваа ранлива категорија на лица со ниски примања и треба да поминат во лица со високи примања, тие ќе плаќаат една закупнина која што, ќе кажеме, и реална. Додека новитет во сето ова е за лицата кои што биле со ниски примања, а владата на премиерот Груевски не му овозможила да излези од оваа категорија, него паднале со еден степен подолу и станале лица приматели на постојана парична помош. За прв пат во историјата во Република Македонија, а баравме тоа да го видиме дали кај некоја држава на Балканот или во Европа го има, значи ние сме единствената држава кој што на ваквите лица кои што паднале на категорија подолу или државата не има возможност да го задржат овој значи нивни статус на лица со ниски примања или помина во статус на лица со високи примања, државата им ја плаќа закупнината. Се до нај момент додека не се вратат повторно на лица со ниски примања или со лица со високи примања. Ги споменавме Прилеп, Пресен, Демирхисар, какви станови беа распределени во Битола? Точно. Колку станови имаш и дали еве веќе се појавува потреба за нови такви станови? Видете, како што кажав, ова жива материја и секој пат ќе имаме потреба за градба на нови станови, така да во зависност од потребите или напливот на барањата, ние правиме секогаш анкета и согледуваме каде во даден момент имаме најголема потреба за изградба на вакви станови. Како што кажав, во изминатиот период изградивме одредени станови, ги доделивме, сега продолжуваме да градиме понатака и доколку има потреба, повторно ќе се вратиме и во Битола, и во Прилеп, и во Демирхисар, и во Ресен да градиме вакви станови. Знаеме дека има потреба, но сега побарувањата, да кажеме, на во Берово, во Пробиштип се поголеми за разлика од побарувањата кои што се во Ресен, Демирхисар, затоа што веќе еден дел од овие граѓани или една голема група на овие граѓани веќе обезбедија ваков стан.
А она што е значајно да се спомене и становите за млади брачни парови, нена најава ќе има таму некои измени и многу поволности за младите лица. Да, ето би сакал значи за битолчани да ги повикам да се упатат до нашето представништво, поточно до нашата подрачна единица во Битола, каде што ќе можат детално да бидат информирани за целокупната активност и временскиот период кога ќе бидат доделени овие станови. Имаме некаде околу 50 на станови кои што припаѓаат или се изградени за лица со ниски примања, во кои што во изминатиот период имавме извршено намалување на цената, но сега ја направивме една новина во кој што на овие лица, значи му ја намаливме каматната стапка, со тоа што ги врзуваме во текот на траењето, додека трае, значи од плаќањето на самата, на самите рати или од плаќањето на самиот стан, да бидат врзани со една каматна стапка, мислам дека беше 4,2, која што ќе биде фиксна и нема да биде променлива. Така да за овие граѓани кои што спаѓаат во оваа категорија на млади брачни парови, ќе можат да си приуштат да купат стан, кој што ќе биде со добра цена и ќе биде со една добра или симболична каматна стапка. Кажете ми уште пред самиот крај, на почетокот споменавте дека располагате и со деловен простор. Каква е состојбата во овој регион? Со колку објекти располагате? Се издаваат, се отуѓуваат? Каква е политиката на работа со деловните објекти? Па, видите, значи политиката за работа на деловните простори со мојот начин на менеджирањето е следен. Во Битол имаме доста деловни простори и тие деловни простори најчесто ги издаваме под закуп. Со тоа што мојата политика е да вработените кои што се во самата подрачна единица да имаат можност преку давањето на закуп на овие простори да обезбедуваат плата за вработените. Затоа што од изградбата на комерцијалните станови кои што предвидуваме во Битола или од продажбата на некој деловен простор кој што го даваме во Битола, строго ги наменуваме за овие социјално ранливи категории. Тоа значи добивката која што ја имаме од комерцијалните станови ја реинвестираме во изградба на социјални станови или станови наменети за социјално ранливите категории. Исто така, од продажбата на деловен простор и еден деловен простор, доколку се продаде во Битола, парите легнуваат на посебна сметка, кој што исто така е наменета за овие социјално ранливи категории. Така да, мојата политика е на, она како што кажав, за брзано градење, може би е тоа малу поголемо оптоварување за вработените, затоа што имат поголема динамика и поголем обем на работа, но затоа имаме зголемена изградба, со што одиме со помала цена, но кога оваа цена ќе ја реинвестираме или оваа добивка ќе ја реинвестираме два или три пати, подобро би било да одиме со изградба на две или три, или имаме две или три маржи, кои што ќе видат со 10%, значи добивка, ќе имаме 30%, неголи да изградите зграда или стамбена површина, која што ќе дадете со 30% маржа. Тогаш би била многу висока цената и граѓаните не би можеле да се приуштат купување на вакви станови. Кога веќе ги споменавме, кажете ми уште кои се условите, можностите и цените на ваквите деловни објекти? Кај деловните објекти, најчесто, за да немаме забуни, станува збор значи, за деловни објекти кои што веќе сме ги изградили. Согласно законот за проценители, значи, добиваме проценка од овластени проценители колку и како кошта 1 метар квадратен оваа деловна површина. Потоа се огласува на оглас и одиме електронски преку електронско надавање. Доколку имате заинтересиране повеќе луѓе за купување на овој деловен простор, тоа е транспарентноста на оваа државна институција, тогаш има следи надавање или чекор на надавање во кој што цената на самиот деловен простор расте. Доколку продаваме некој деловен простор, а немаме интерес, тогаш цената може да падне до 30% под она што е проценетата цена. Така да најчесто, значи, ги продаваме деловните простори кога сметаме дека има интерес и дека граѓаните сака да окупаве деловен простор, од причина што парите, реков се, наменети за социјално ранливите категории. Господине Гражданов, јас тука ќе ви се заблагодарам за вашето гостување во телевизија Мега и се надевам дека во иднина ќе сумираме повторно резултати, ќе кажеме колку станови се изградени и распределени на оние на кои секогаш им се најпотребни секако. Мене ми е драго што бев денеска ваш гостин и ќе напомнам дека очекувам да граѓаните на Битола се упатат до нашата подрачна единица, каде ќе добијат напатствија, каков е начинот за учество, поточно кои се документи се потребни за да учествуваат. Да,
купат стан кој што е наменет за комерцијална потреба, или па да, да земат стан под закуп поточно за социјално ранливите категории. Така да нашите вработени ќе му бидат сервис и ќе има возможност сите оние документи кои што имаат потреба од нивно ваѓање на граѓаните на Битола да има возможност што е можно полесно и побрзо да ги извадат потребните документи за да учествуваат на овие електронски, би рекле, аукции или огласи кои што се јавуваат од страна на нашето акционерско друштво. Почитувани гледачи, тука е крајот на денешното издание на емисијата Јавни политики. Следното е во вторник 20 часот и 45 минути. Пријатно.